Претседателот на Собранието Талат Џафери на крајот на јули или почетокот од август ќе ги распише локалните избори што треба да се одржат во втората половина на октомври. Точниот датум на распишување и одржување на изборите ќе зависи од информациите кои на собранискиот претседател ќе му бидат доставени, а се однесуваат на завршувањето на мандатите на градоначалниците. Кога ќе дојде време, ќе пуштам писмо до Државната изборна комисија во однос на роковите и мандатите, рече Џафери. Она на што собранискиот спикер предупреди е можноста за поклопување на неколку денови од изборната кампања со пописот на населението. Вакво нешто е можно доколку изборите се одржат на 17 октомври. Во меѓувреме, партиите се фокусирани на изборот на кандидатите. Од ВМРО-ДПМНЕ веќе донеле одлука за кандидатските имиња за неколку помали општини и има најави дека целиот процес ќе биде завршен до средината на јули. Социјалдемократите засега остануваат на ставот дека своите одлуки ќе ги соопштат кон крајот на август или почетокот на септември.